Еден од најуспешните штипски спортисти воопшто, каратистот Емил Павлов, уште еднаш ги сврте очите на спортската јавност кон себе, откако во Дубаи на Карате 1 Премиер Лигата успеа да го заработи сребрениот медал. Павлов во борбите пред финалето славеше вкупно четири пати. Послаби од македонскиот репрезентативец се покажаа претставниците на Јужна Кореја, Русија, Украина и Литванија. Во финалето вчера, Павлов ја загуби борбата од репрезентативецот на Турција, Ереј Самдан, со 1 спрема 2, што на штипјанецот му го обезбеди високото второ место. Ова повеќе од сигурно наговестува дека Емил и понатаму е високо конкурентен во играта за пласман на летните олимписки игри, со оглед на тоа дека ова сребро ќе го задржи и понатаму во топ 50 светската ранг листа во неговата категорија до 60 килограми. Павлов настапи во конкуренција на 638 каратисти од вкупно 219 клубови од 74 држави. Следен предизвик за македонските каратисти е светското првенство во Мадрид.